Добро вечер, Триангла! Добра вечер за Скопје! Добра вечер за ВМРО, ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија! Почитувани пратеници во парламентот на Република Македонија, господја Благородна Дулич и господин Александар Спасеновски, почитуван носител на советничката листа на ВМРО ДПМН за општина Газимова, господин Милан Доновски, почитувани советници во Советот на град Скопје, почитуван председател, актуелен на Советот на град Скопје, господја Ирена Мишева, почитувани присутни, почитуван кандидат за градоначалник на општина Газимова, господин Тони Трајковски. Почитувани присутни, во 2009 година, значи пред 4 години, овде, на ова место, ја побаравме довербата од вас за градоначалник на градот Скопје. Благодарение на вашите гласови, на гласовите на Триангла, на Газимова и на останатите општини, станав градоначалник на градот Скопје. За тоа сакам јавно да ви се заблагодарам. Тоа беше голема чест за мене, меѓутоа и голема одговорност. Одговорност да се заврши она што беше ветено во тогашната изборна програма. И сметам дека овие 4 години, јас и мојот тим, со мене заедно, работевме макотрпно, посветено и одговорно овие 4 години. И благодарение на тој труд, на таа работа, направивме многу проекти и многу дела. Сите тие се дадени во отчетот за градот Скопје за изминативе 4 години. Тука се сите оние проекти кои што се реализирани во страната на градот Скопје, а со подршка на општините во градот Скопје. Има проекти за сите 10 општини во градот Скопје. За прв пат, градот Скопје реализира проекти во сите 10 општини, почнувајќи од Сарај, завршувајќи во Газимова, или почнувајќи од Кисела вода, па завршувајќи во Шутова Ризари. Независно од политичката определеност на градоначалникот, независно од нивната етничка структура, ние реализиравме проекти, бидејќи сметавме дека тие проекти се во интерес на граѓаните на градот Скопје. Притоа, за реализација на овие проекти беше неопходно потребна и ја добивме поддршката од Советот на градот Скопје, од господјата Ирена Мишева како председател на актуелниот Совет на градот Скопје. И благодарение на тоа, тие проекти беа реализирани многу побрзо, многу поефикасно. Исто така, за реализација на сите овие проекти кои што ги имате овде во изборната програма, имавме поддршка и од општините во градот Скопје. Особено за проектите кои што се во општина Газимова, имавме огромна и несебична поддршка од господинот Тони Трајковски, актуелен и иден градоначалник на општина Газимова. Без нивната поддршка, без поддршката на општините и Советот на општините, немаше да бидат реализирани овие проекти. Впрочем, нашето мото во 2009 година беше «Заедно можеме повеќе». И тоа мото испадна дека е навистина правото мото со кое што се реализираат одредени проекти. Ете така, со овие проекти се сака Скопје, така се сака Република Македонија. Јас ќе се обидам да набројам само дел од проектите кои што градот Скопје ги реализира во општина Газимова. А тоа е реконструкција и проширување на улицата Благоја Стефковски од Макметро па до Напредок. Вие знаете дека тој дел од Благоја Стефковски многу од граѓаните го избегнува поради неговата лоша состојба, меѓутоа успеавме да го направиме и сега веќе го избегнуваат автопатот, а се движат по Благоја Стефковски. Таа инвестиција не чинеше околу пола милион денари. Исто така, го проширавме и реконструиравме кракот на јужноморавски бригади кој што води према гробиштата Камни. Тоа е еден дел кај што навистина имаше голема фреквенција на луѓе кои што се движат према гробиштата Камни, како и оние кои што живеат во општина Камни. Успеавме заедно со општината Газимова, заедно со помош на владата Република Македонија да го направиме тој крупен чекор така да жителите веќе немаат проблеми при нивното движење. Реконструирани патот кон населбата Хиподром од пругата Маѓари па се до спортскиот центар, така да им се овозможи на граѓаните на општина Газимова да можат
полесно и удобно да одат на спортскиот центар. Реконструиран е патот во насел Бенџиково, во општина Газива, на потекот од СОС детското село, па се до селото Инџиково. Изградена е секундарна водоводна мрежа во населеното место Камник, со што се реши долгогодишниот проблем за водостопнување над 2500 жители. Значи, тие луѓе има огромен проблем со водоснабдување, заради тоа што на еден приклучок, на еден човек или на едно семејство беа приклучени останати 10, 20, па и 30. Целосно изграден колектор што ги собира атмосферските води од населба Кераминица, како и водите од кучката кај хотелот Континентал до испустот во реката Вардар. Градот Скопје и Општина Газива, заедно и со Министерството за транспорт и врски, изгради атмосферска и фекална канализација на улицата Јужноморавски бригади, проект вреден 23 милиони денари. Значи, поново, заедно со Општината, заедно со Министерството, го решиме тој проблем. Предадена е во потреба фекалната канализација со препумпна станица за населените места Сингилич, Стајковци, Сингилич и Инџиково, со што се реши долгогодишен проблем на повеќе од 20.000 жители со фекална канализација во општина Газивова. И тие сите проекти, па ќе повторам уште еднаш, беа реализирани во тесна соработка со општина Газивова и со градоначалникот господинот Тони Трајковски. Од новата програма за 2013 година, програма со која што конкурираме овде и ја бараме вашата доверба за уште еден мандат за градоначалник на градот Скопје, значи изготвивме програма која што програма е направена во соработка со општина Газивова, во соработка со сите останати општини и секако во соработка со владата на Република Македонија, а највеќе во соработка со вас, со граѓаните на градот Скопје, бидејќи пред правење на ова програма имавме големи и огромни консултации да видиме кои се потребите на граѓаните за следниот мандат. При ова би сакал да напоменам неколку проекти кои што се дадени во избор на ова изборна програма, а се однесуваат на општина Газивоа. Тоа е изградба на нова физкултурна сала во средното училиште Боро Петрушевски, паркинг за тешки возила околу заобиколицата, проект за изградба на нов автопазар околу заобиколицата. Се надам дека Тони Трајковски повеќе ќе ви објасни за ова. Изработка на проект на документација за булеварот Асном, изработка на проект и можности за проширување, реконструкција и проширување на Благоја Стефковски од улица во булеварско решение од бензинската пумпа Мак Петро па се до Маджари. Се надевам дека овој проект, доколку се реализира, ќе биде еден од клучните проекти за општина Газивоа и за населеното место Триангла. Изработка на проектна документација за надвозникот кај Агросервис до булеварот Киро Глигоро, изработка на пешачки мост кај хиподром, автокоманда и можност овде во Триангла, реконструкција на улица Маджари. Пред неколку дена бевме заедно со градоначалникот Тони Трајковски и ветивме на граѓаните на општина Газивоа дека таа улица ќе биде целосно реконструирана, а во дел и проширена во булеварско решение, почнувајќи од семафорите во населба Ченто, па се до надвозникот кој што е на автопатот Скопје-Куманово. Исто така, во план е изработка на кружен тек на последна 45-ка, изградба на исто така на кружен тек во автокоманда, т.е. на 16-та македонска бригада. Ова се само дел од проектите во изборната програма за 2013-2017 година на градот Скопје. Овие проекти ќе бидат реализирани во соработка со Советот на градот Скопје. Ќе бидат реализирани доколку добиеме мнозинство во Советот на градот Скопје. Затоа ве замолувам, кога ќе гласате за градоначалник на градот Скопје, гласате за носителот на советничката листа на Советот за градот Скопје, господинот Владо Поповски, под број 4. Со тоа ќе ни овозможите да нема уцени, да нема блокирање, да нема малверзации при донесувањето на одлуките од Советот на градот Скопје. Тоа е многу значено. И ако ја гледате советничката листа, ќе видите дека во таа листа има луѓе кои што се истакнати во своите професии, исто така има и млади луѓе кои што се исто образовани луѓе, луѓе кои што се желни да се докажат во животот. Впрочем, во општина Газивоа
исто така има и советници кои што се од општина Газивома, а се на советничката листа на градот Скопје, јас би сакал да ги прочитам кои се тие. Тоа е господјата Елизабета Гионска, која што сега говореше пред вас, која што е ваша сограѓанка од Триангла, господинот Маријан Додовски, исто така од општина Газивова, Ацо Петрушев од населба Железара, Мартина Спасовска и Ненад Виговиќ. Тоа се советниците кои што се во совет, ќе бидат во советот на градот Скопје, а се од општина Газивова, кои што практично ќе ги пренесуваат вашите проблеми, вашите иницијативи, вашите идеи до советот на градот Скопје. За реализација на оваа програма потребно е да се избере исто така и градоначалник на општина Газивова од редовите на ВМРО ДПМН, тоа е господинот Тони Трајковски, бидејќи без негова помош исто така многу тешко ќе биде реализацијата на овој проект. Исто така ве замолувам да гласате за носителот на советничката листа на општина Газивова, господинот Милан Андоновски, бидејќи на Тони ќе му треба голема подршка од советот за реализација на тие проекти, а во многу делови и во многу случаи од овие проекти ќе бидат потребна и донесувањето на одлука на советот на општина Газивова за проекти кои што заедно ќе ги реализираме со општина Газивова. Затоа, почитувани присутни, ве повикувам на 24 март масовно да излезете и да го дадете својот глас за кандидат за градоначалник на градот Скопје, за мене, за господинот Тони Трајковски, за градоначалник на општина Газивова и 20-та под реден број 19, бидејќи ние во изминатиот 4 годишен период покажавме како се работи, покажавме како се сака градот Скопје. Градот Скопје се сака со реализирани дела. Дела кои што ги реализиравме во изминатие 4 години. Дела кои што значат подобар живот и подобра иднина за градот Скопје. Исто така и за дела кои што ќе ги оствари господинот Тони Трајковски со својата изборна програма во општина Газивова. Гласајте исто така за советничките листи на општина Газивова и на градот Скопје под реден број 4, за да може овие изборни програми да бидат реално остварени. Да живее Триангла, да живее општина Газивова, да живее градот Скопје, да живее ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Да сте живи и здрави!